Сакам само да ја искажам процедуралната забелешка во името на коалицијата на Социјалдемократскиот сојуз, а се однесува на председавањето со оваа седница. Сметаме дека господинот Велјановски во овој момент не треба да председава со седницата конститутивна во собранието, заради тоа што и парламентарната пракса и деловничките одредби говорат дека најстариот пратеник во собранието на Република Македонија, највозрасниот по години, треба да председава со конститутивната седница. Се повикувате на членот 9, ставот 2, врз основа на тој член, дека имате право да председавате, меѓутоа не го читате ставот 1, во кој што се укажува дека доколку поранешниот председател не ја свика седницата, ја свикува највозрасниот пратеник во собранието на Република Македонија и тој председава со таа седница која што ја свикува. Дополнително како аргумент, ќе ви понудам, се повикувате на промена на деловникот на собранието на Република Македонија. Промената не е направена во 2008 година, значи ниту во 2011, ниту во 2014 година. Ако ги погледнете стенограмските белешки на собранието на Република Македонија, ниту во 2011 година, ниту во 2014 година не сте председавале со седницата на собранието на Република Македонија, туку председавал највозрасниот пратеник во собранието на Република Македонија. Одма е симптоматично зошто тоа го правите, зошто воведувате нови пракси, нови стандарди во парламентарната демократија во Република Македонија, а воведувањето на преседани и на вакви пракси не е странно за ВМРО-ДПМНЕ и за вас лично како до вчерашен председател на собранието на Република Македонија, и од тој аспект сметам дека не треба, ако се повикуваме во името на демократијата, во името на добрата работа на собранието на Република Македонија, ако ги реализираме интересите на граѓаните на Република Македонија, токму на оваа прва конститутивна седница да си продолжите по стариот терг кршење на деловникот на парламентарните пракси и покажување на едно насилие за кое што сите ние барем декларативно се залагаме дека не смеа се случува, не овде во домот на демократијата и во представничкиот дом на граѓаните на Република Македонија. Благодарам. Благодарам, господине Оливер. Вчера разговараме на работа средба. Има секако разлика измеѓу праксата и деловникот, и ја мислам дека деловникот преовладува во примерот. И така треба да го правиме.